Господин премьер, министри, екселенции и стакнати гости, дами и господа, дозволете ми како председавач на ЕАПАСА да ви пожелам топло добри дојден на безбедностиот форум во Охрид. Секако прво изразуваме благодарност на нашиот домаќин, особено премиерот Груевски. Домаќинот направи огромни напори за организацијата и ви благодариме за несебичните напори. Можеме да заклучиме дека организацијата е без грешка и премиере би сакал да ви се заблагодарам о стотината луѓе кои што работат на организацијата на овој форум, исто така заслужува благодарност. Се подразбира дека НАТО има посебна, специјален однос со нашата земја, со земјата домаќин. Минавме низ тешки моменти заедно, во суштинските, круцијалните моменти НАТО се потпре на вашата помош во текот на бегалската косовска криза и во давањето, пружањето логистичка подршка на КФОР. Во други клучни моменти вие се потпревте на помошта на НАТО, конкретно во периодот на кризата од 2001, кога и НАТО и Европската Унија се вклучија во процесот за стабилизирање на земјата. Мојата посета на Охрид би била нецелосна доколку ако не го споменам фактот дека името на овој град е тесно поврзан со Охридски, со рамковниот договор од 2001, кој што, за кој се преговараше тука во токму во овој хотел Горица, но во поинакви околности. Охридскиот рамковен договор е одлична можност да се подсетиме дека решавањето на конфликти бара диалог како и политички решенија. Воените средства се тука само за да го поддржат политичкиот процес. Скоро 6 години после подпишувањето на рамковниот договор, тој и понатаму ја исполнува својата улога и служи како основа за динамичен, успешен, мултиетнички, демократски развој. Фактот што нашата земја домаќин е една од трите кандидати за членство на НАТО во рамките на акционниот план за членство покажува колку Македонија напреднала во овој поглед. Би сакал да на крајот од воведните излагања би сакал да ја нагласам природата на овој наш настан. Безбедносниот форум е единствен настан во календарот на настанење ЕПАСА и служи за да се развие плодна дискусија и ова е можност да се собереме и отворено да поразговараме за многу прашања, што не би било возможно во една поформална политичка рамка. Затоа ве потикнувам сите да ја искористите можноста што ви ја пружа овој форум.